Онлајн шопингот поттикнува импулсивно купување поради неговата удобност и таргетираните реклами. Леснотијата на купување и враќање на производи придонесува за прекумерен текстилен отпад, бидејќи голем дел од вратената облека се уништува. Трендовите на брзата мода ја забрзуваат потрошувачката, правејќи ја облеката застарена и неупотреблива, со што се зголемува нивото на отпад. Културата „гледај сега, купи сега“ на онлајн модата ги тера потрошувачите да следат брзо променливи трендови, што резултира со краток век на траење на гардеробата. Ова однесување е поврзано со циклус со кој новите купувања брзо стануваат отпад. Како резултат на тоа, депониите се преполни со фрлена облека, испуштајќи штетни загадувачи како метан и микропластика. За да се намали овој ефект, потрошувачите треба да ги преиспитаат своите купувачки навики и да дадат предност на одржливоста. Онлајн шопингот го прави купувањето лесно, премногу лесно. Инстантно задоволство и импулсивно купување. Брзо, удобно, но по која цена? Прекумерната потрошувачка е лесна кога шопингот е без напор. Депонии, загадување, микропластика во нашата вода. Онлајн шопингот е лесен и удобен. Меѓутоа, дали ја знаете скриената цена на модата? Ние, заедно во соработка со Верде Инмед проектот, работиме и се стремиме кон одржлива иднина во модната индустрија. Затоа, приклучете ни се во создавањето на вистински промени. Дали знаете колкав процент од сите текстилни производи пласирани на европскиот пазар се уништуваат пред да бидат користени? 0 проценти, 4 до 9 проценти, 70 до 80 проценти. 4 до 9. Според достапните студии се проценува дека од 7 до 9 проценти од сите текстилни производи пласирани на европскиот пазар се уништуваат пред употреба, што изнесува вкупно 264.000 до 594.000 тони уништени текстилни производи годишно. Дали знаете кој е просечниот процент на враќање на облека купена онлајн во Европа? 2 посто, 20 посто, 80 посто. Мислам дека е 20 посто. Секое петто парче облека купено онлајн се враќа. Процентот на враќање кај онлајн купувањата е до три пати повисок отколку во физичките продавници. Но, што се случува со тие вратени производи? Дали знаете колкав дел од нив се уништува? Половина, една третина, една петтина. Една третина. Се проценува дека од 22 до 43 проценти, или во просек една третина од сите вратени парчиња облека купени онлајн, завршуваат уништени. План за дејствување. Што можеме да направиме? Купувајте само она што ви е потребно. Проверете ги водичите за големини пред да нарачате. Поддржете брендови со одговорни политики за враќање. Модата треба да се носи, не да се фрла. Направете секоја набавка да вреди. Следете го проектот Верде Инмед и научете повеќе на нашите канали.